Македонија не смее да потклекне поради криминалното миното на Филипче и Заев, кои поради власта и амнестија би ја однеле државата во амбис, се обратија денеска од ВМРО-ДПМНЕ на пресконференција. Од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија денеска реагираа дека новиот обвинител Савески е на линија со Мицкоски. Македонија не смее да потклекне поради криминалното минато на Филипче и Заев, кои поради власт и амнестија би ја однеле државата во амбис. Филипче и Заев веќе еднаш го променија уставот и го продадоа името за таканаречен влез во Европската Унија, што секако не го добија. За сега повторно, доколку имаат можност да направат нова отстапка на штета на Македонија, а тоа е внесување на Бугари во уставот, со што би се отвориле нови блокади или вета од бугарските власти. На Филипче му е јасно дека со ваков незначителен рейтинг, распадната партија и некомпетентност, единствен начин за тоа како би можел да дојде на власт е со слугување на други држави и нивните власти. Ало, Савевски, обвинителот кој е на телефонска линија со Мицковски, уште еднаш докажа зошто е поставен. Да ги следи само нарачките на ВМРО-ОКГ, да одработува и да спасува од одговорност. За само две недели, експресно донел решение за отфрлање на кривичната пријава што ја поднесе СДСМ против Христијан Мицковски. Бидејќи пријавените кривични дела не се дела кои се гонат по службена должност, пишува во решението за отфрлање на пријавата. Замислете, не го викнале ниту на распит. Да го прашаат за чувствата и за тоа како од позиција на премиер јавно најавува кривични прогони, таргетира конкретни луѓе од опозицијата и нивните семејства со однапред напишани обвиненија.